Денеска сакам да ви зборувам за една интересна работа, а тоа е сексуалната досада. Сексуалната досада во долгите врски, сексуалната досада во брачните врски, во бракот и незината поврзаност со скриеното непријателство. Што е сексуална досада? Проста работа е кога многу добро може да го разберите, да ја разбериме сексуалната досада, кога ќе ви кажам еден интересен пример. Стојам така со неколку луѓе на улица и еден од нив, гледајќи една убава дама, вели: на кого ли му здосадила ова убава дама? Јас го гледам, чекај, како да му здосади? Па вели: сетики таа има некој маж кој што мора да ја трпи. Тогаш, ова беше пред некои си 15-20 години, тогаш прв пат се сретнав со таков кардинален поим дека една убава жена може да здосади на некој маж. Од тука натаму имав прилики да слушам како жени убедуваат други жени дека бракот била институција за стварање потомство, за воспитување деца и сексуалноста не би требало да биде некој аспект многу на кој што му се посветува многу внимание во бракот. После имаше истории дека имало многу поинтересни работи од сексот, тоа го велат обично за интелектуалците, или дека колку и да била убава манџата, се досадувала ако била јадена постојано секој ден. И јас се најдов во една ситуација, вака се чекај, добро, значи ние сме осудени да живееме или во досада, или со партнери што ни се досадни, или да се убиеме, не знам, чекај, бракот треба да биде до старост или не знам до некои икс години. Што правиме? Треба да умриме од досада ако нашите брачни партнери ни се досадуваат. Релативно неубава прогноза. Од тука натаму зедов да ги истражувам овие односи, разговарајќи со многу луѓе, бидејќи професијата ми е таква, и научив дека всушност тие луѓе живеат во една многу интересна, во наводници, многу интересна реалност. Научив дека постојат три проблеми со кои што овие луѓе се соочуваат, а тие три проблеми ги измачуваат постојано и постојано, не знаејќи и самите дека ги имаат. Направив еден концепт мал во кој што ќе ви изнесам тие три проблеми и излегувањето од тие три проблеми. Првиот проблем е непознавањето на природните закони. Прв природен закон на овој универзум е дека човекот мора да креира. Ако човекот не креира, било што го направил, почнувајќи од една материјална работа, па се до заедниците, брачни или сексуални или љубовни, тие работи се распаѓаат. Најлесно на луѓето им е да направат една работа и да ја остават, или да не ја доправат. А бракот е и врската љубовна се едни такви заедници кои што нужно бараат секојдневно креирање. Една куќа ќе изградиш и можеби година-две нема да смениш фасада, ќе држи, да речеме, некои си 20-30 години, прозорци ќе држат исто толку, па сепак треба да ги смениш. Но брачната заедница бара и љубовната заедница бара да се прави секој ден од сабајле, одново. Тоа е многу интересна забелешка и многу луѓе ја пренебрегнуваат. Зошто велам дека треба да се креира? Затоа што ако човекот не креира позитивни и посакувани работи, тој креира непосакувани работи. Значи другите креираат наместо него. Еден многу прост пример. Ако јас не креирам убаво тело, ако не одам да вежбам, ако не одам да си го одржавам телото, ќе ми го креира телото продавачот на чипс. Затоа што тој има интерес да го продаде чипсот. Значи ако јас задремам во мојата улога на човек, на живо, свесно суштество, некој друг ќе ми одработи работата. Преку телевизија ќе ми кажи како да живеам. Онај што држи спортска кладилница ќе ми каже дека кај него треба да ги потрошам парите. На жена ми ќе кажи дека турските серии се вистината која што треба да ја гледа, а не реалноста и заедничката креација. И од тука натаму настануваат проблемите заради некреирање прво и основно. Вториот проблем настанува заради нечинење ништо. Обично луѓето и да се затекнат во некаква ситуација непосакувана за нив, тие не знаат ниту што да чинат, а не знаат и дека не чинат ништо.
Мислат дека животот е тоа. Ние сега ќе си одиме са бајле на работа, ќе се вратиме поручек од работа, ќе го фатиме весникот или ќе си отидеме в кафана со пријателите и ќе си оговараме таму до мила волја. Истото тоа е нормално и жената го прави со турците. Си ја гледа Ферхунде и нема проблем. Зошто? Таа влегува во туѓата реалност. Таа влегува во туѓата реалност затоа што нема своја. Таа има потреба од туѓа реалност за да живее нечија реалност. Таа има потреба од туѓа игра затоа што нема своја игра. Злобните комшии прават злобштини затоа што немаат своја игра. Тие има луѓе неспособни да создадат своја игра. Тие мора да се замешаат во туѓа игра, да ја расипуваат таа игра. Се сеќавате кога бевме мали, имаше деца, на пример, некој ќе направи нешто, па некој друг ќе дојде ќе му го растури. И ден денеска истите тие деца кои што ги растураат тогаш игрите и ден денеска ги растураат. А луѓето основно нешто е што немаат појма дека можат тие луѓе да ги отстранат од својот живот, да не кажем нешто погрубо. И третиот проблем е незнаењето како да се излезе од неволјата. Значи, кога ќе се најдеш во една неволја, признавајќи дека таа неволја е тоа, животот е тоа, една голема неволја, ако тргнете и по цркви, по разни установи, дефинитивно ќе ви го утврдат тоа дека сме грешни и дека треба да страдаме тука на земјата. И така си е. И ќе се најдете на вистина во длабока неволја. Пред многу години, се сеќам, 97 година се најдов во една неволја, не знаев што да правам и нормално прво што направив беше да консултирам верски служител. Очекував дека тој верски служител ќе ми каже нешто што не знам. Да, дефинитивно ми кажа нешто што не знам. Верувајте ми. Ако не си го побарате излезот од ситуацијата во креирањето на својот живот, ако не си го искреирате сами својот живот и ако не внимавате на естетиката на животот, никој друг нема да ви ја даде таа, никој нема да ви извади од неволјата во која ќе се најдете. Затоа што настапуваат кризни времења, кризни моменти, а тие кризни моменти не се ништо друго, туку слаби оценки на тромесечието на животот. Затоа што кога дете оди на училиште и на тромесечие добие слаби оценки, тоа доживува криза, мора да ги поправи оцените за полугодие или не дај Боже на крај на година ако има слаби оценки, уште една криза или ќе повторува годината. Животната криза, брачната криза се само единици заради некреирањето на бракот, некреирањето на љубовната врска. Зошто би се навратил на еден интересен аспект кој што пред малку го спомнав, а тоа е зошто околината има потреба да ни го креира нашиот живот. Значи, првиот момент е чисто фискален, заработката. Дали знаете колку луѓе се вработени, колку итреци се вработени во телевизиите, кои што работат на тоа да го задржат нашето внимание, за да ги гледаме телевизиските реклами. Телевизијата не постои за нас, верувајте ми. Значи, телевизијата постои за тие што даваат реклами таму. Турската серија не постои за ние да ја гледаме Ферхунде, постои за да ги гледаме рекламите што се еминуваат во турската серија, кои што се емитуваат во турската серија. И ниту едно нешто што ви нуди брзо излегување од разни проблеми или некакви рајски градини нема да ви успее. Нема да успеете преку решенијата што ви се нудат преку медиумите, преку разни чудни, да не речам, фирми кои што продаваат се и се што обеќавајќи ви дека тоа е спасот. Еве јас, на пример, долго години држам секс шоп. Сега не еден, него неколку. Цело време ги убедувам луѓето, да, велам, луѓе, јас би сакал да немам работа, би сакал луѓето да немаат сексуални проблеми. Луѓето заради палиативни решенија измислени идат да си ги решаваат нивните проблеми спреку сексуални играчки или некакви помагала кои што мислат дека ќе заменат вистинскиот контакт, вистинската комуникација и вистинската креација. Животот е креација, животот е комуникација. Ако немате креација и комуникација, ни една играчка на светот нема да ви помогне. Еден од аспектите од кој што сум задоволен со мојата работа е затоа што продавам долен веш, меѓутоа тоа е веќе само дел од целата работа, тоа е естетиката на животот, во кој што јас се најдувам како еден учесник на целата работа. Значи, ако некогаш се најдете во ситуација која што ви е непосакувана, ве молам да се запрашате која е улогата што вие ја играте во таа ситуација. Која е играта што ја играте и со кого ја играте.
Ако таа улога не ви се допаѓа, вие можете да ја смените. Ако партнерот не ви се допаѓа, вие можете и партнерот да го смените. Ако играта не ви се допаѓа, можете играта да ја смените. Но сите овие работи, пред овие работи да ги направите, пробајте да направите заедничка креација со тој човек. Затоа што ако сте се најдувале со еден човек, ако со еден човек сте се сакале пред 10, 15, 20 години, вие и ден денеска може да се сакате ако не сте заборавиле да креирате заедно. Ова беше толку што се однесува до предавањето за сексуалната досада и скриеното непријателство. Уште едно нешто само да кажам, дека скриеното непријателство оди заедно рака под рака со сексуалната досада. Партнерите кои што не креираат, партнерите на кои што им е досадно, почнуваат еден на друг да смислуваат злобни работи. Тие злобни работи ги почнува едниот партнер, а потоа веќе не е важно кој продолжил и кој започнал. Таа врска оди надолу. Спиралата опаѓачка се движи безмилосно и таа врска е осудена или на пропаст, или на некакво трпење, или на некакви чудни состојби, непосакувани. Сега сакам да ви прочитам неколку работи од книгата, неколку извадоци, бидејќи имаме време. Искрено речено ми се смачи да слушам жалопојки од луѓе кои што се жалат на ова или нона, па реков, ајде ќе ви напишам една книга, ќе ја направам ефтина, само 100 денари да чини, да не речите скапо и не можете да купите. Еве едно поглавје за слободата, тоа е моето милено поглавје. Денис Стивенс, англискиот филозоф Денис Стивенс од минатиот век вели: единствената слобода што во овој свет човекот може да има е слободата да ја избере играта. Драги пријатели, ние навистина ништо друго немаме овде да избериме, освен играта што ќе ја играме, и евентуално играчите. Еве уште еден мал дел. Сакам да ви го скренам вниманието на еден аспект, да ви го свртам вниманието на еден аспект на човековата личност, а тоа се улогите што ги играат луѓето во љубовната игра или воопшто во животната игра. Значи, животот дефинитивно е игра. Нема никаков доказ дека животот е нешто повеќе од игра. За 30 секунди сум спремен да докажам на било кого што ќе ми каже дека животот е нешто повеќе од игра. И ве повикувам активно да учествувате во ова предавање, да ми кажете, ако не е животот игра, што е? Јас за 30 секунди ќе го докажам спротивното. И ветив во ова книга дека прво нешто што ќе направам, ако стварно најдам некакво реално тврдење дека е животот повеќе од игра, ќе напишам нова книга. Значи, во животната игра, за човек да игра животната игра, потребен му идентитет. Дефинитивно идентитетот кој што го земаме во сите животни игри е оној кој што ни ги води нашите постапки. Ако не внимаваме каков идентитет земаме, можеме да се најдеме во натрапена игра, во туѓа игра и во натрапен идентитет. Некогаш копнееме за врска со некого и копнејќи по таа врска ние прифаќаме идентитет кој што не ни е по наша мерка. Внимавајте на тие работи, тоа е голема стапица. Идентитетите се нешто на кое што треба најмногу да внимаваме. Еве уште да ви кажам само една интересна работа, а тоа е, имам обрнато внимание на два аспекти женски, се работи за интелигентната жена и за глупавата жена. Глупавата ќе оставиме да ја прочитате вие, евентуално ако ја купите книгата. Јас ќе ви кажам како проценува интелигентната жена. Вели, пред да избере дали да игра, интелигентната жена проценува која улога треба да игра, со кого ќе ја игра играта, дали се допаѓа она што треба да го прави во играта и какви придобивки ќе има од играта на крајот на самата игра. Верувам дека сите сте интелигентни жени или сакате да станете поинтелигентни. Ви посакувам се најубаво, ви посакувам да станете се она што сакате. Ви благодарам на вниманието.